ВМРО-ДПМН нема да учествува доколку има прегласување, ниту ќе го прифати. Порача лидерот на владачката партија Никола Груевски вечерва пред насобраните граѓани кои протестираа пред Државната изборна комисија. Тој упати и остри критики кон странските амбасадори. Имаме информации за вмешување на некои странски представници со цел влијание, вршење влијание на некои од членовите на Државната изборна комисија, а во правец на постизборен инженеринг и фалсификување на изборната волја на граѓаните на Република Македонија. ВМРО-ДПМН нема да дозволи понатамошно мешање на амбасадори во внатрешно политичките прашања на земјата. Нашата ориентација е членство во НАТО и Европската Унија и стратешко пријателство со САД. Темелна вредност на НАТО, Европската Унија и Соединетите Американски држави е демократијата. И овој проглас е проглас за заштита на демократијата во Република Македонија. По говорот присутните граѓани се разотидоа, но улицата настапија екипите на јавните предпријатија за да ја расчистат. Собирот почна кога прибрзаници симпатизери на ВМРО-ДПМН околу Пладне поставија бина на која говореа неколку партиски функционери. Дел од граѓаните носеа транспаренти: Доналд Трамп те сакаме, Бејли, трни ги рацете од Македонија. Протестите траја 4 дена, во исто време, додека траеше и седницата на ДИК.